Добар ден. Господине, добар ден. Кажи. Лична карта ќе ве молам. Немам. Како немате? Така. Знаете дека морате да носите лична карта. Знам. Знаете дека за неносење на лична карта следува казна. Знам. Знаете дека сега можам да ве однесам во полиција и да ве држам 24 часа додека не ве идентификуваме кој сте. Знам. Име и презиме. Знам. Па кажете ми. Не кажувам. Како може да не ми го кажувате? Кога бев мал, моите ме учеа на полиција ништо не кажувам. Да, господине, но ја не ве прашувам да издадете некого, туку да ми кажете како се викате. Ваша должност е да го направите тоа доколку службено лице сака да ве идентификува. Не ме викајте господине. Добро, дај лична карта. Немам. Престанете со вашите шеги. Не се заебавам, немам лична карта, малолетен сум. Ау, извини, не ми изгледаш баш така. Не прифаќам извинувања. Ама те молам. Сега на господине ти заличив. Не. Па што ме молиш? Како се викаш? Не ширам познанства. Ја не сакам да се запознам со вас. Па ни јас со тебе. Господине. Не сум господин. Па што си? Ништо. Ти? Јас сум полицаец. На работа како те викаат? Коле. Зошто Коле? Па, скратено од колега. Па имаш ли надимак? Не. Сакаш ја да ти дадам? Сакам. Ник. Зошто Ник? Па скратено од никаков. Јас сум никаков. Ти, ти, затоа и маска си стаил да не ти го видат суратот грд. Маската носам заради заштита од корона. Оп, убаво ме потсети, немаш маска, 2000 евра казна. Оп. Па на чиво име ќе ја пишеш казната? Се разбира, на ваше. Па пиши ја. Добро, ќе пишам. Како се викате? Господине, ќе ви ставам лисици и ќе ве приведам. Не ме викај господине. И кај ти се лисиците? Ги заборив у станица. Кога сте родени? 2.7.2007. Не ми кажувајте со бројки, кажете ми точен ден, месец и година. Не ме ни чуди што си џандар. Господине, предајте се, приведен сте. Чекај. Сакаш да се договориме нешто? Сакам. Ја ќе престанам да те заебавам ако престанеш да ме викаш господине. Договорено. Ете така. Абе, Коле. Еј. Да ми го јадеш овој доле.